Добар ден, јас сум Сонја Стефановска, професор во Средното гимназиско градежно училиште на град Скопје, Здравко Цветковски од Скопје. За техничкото образование за градежен техничар и архитектонски техничар по предметот техничка механика, за денес имаме нова наставна единица статички момент на сила. Но за почеток да се подсетиме што беше плоча, а што е верижен полигон, што представува план на сила. Плоча представува материјално тело на кое едната димензија, односно висината, е многу пати помала од другите две, должината и ширината. Во случај да имаме систем на сили кои действуваат на крута плоча, со различни правци кои не се сечат како што беше на цртежот или се паралелни, резултантата се определува со помош на верижен полигон. Почетокот на првата сила и крајот на втората ја дефинираат резултантата, тоест незината големина и насока. Тоа се нарекува план на сили. Кога на слободно материјално тело действува сила со определена големина, правец и насока, тоа тело се движи во правец и насока на таа сила. Тоа се нарекува транслаторно движење. Додека пак, во случај на тоа тело да постои една неподвижна точка или оска надвор од нападната линија, телото нема да се движи транслаторно, туку ќе ротира, ќе се заврти околу таа оска или околу таа неподвижна точка. Тоа обртно дејство на силата околу произволна точка, го нарекуваме статички момент на сила, се обележува со латиница голема буква. Точката пак А, околу која се врти ротирањето или вртењето, се нарекува моментна точка, а нормалното растојание од таа точка до силата се нарекува крак на силата. Статичкиот момент на силата представува производ на интензитетот на силата F и нејзиното најкратко, односно нормално растојание под прав агол, а малечко, до наблюдуваната точка. Значи, мора да ја имаме моментната точка. Односно, како формула е дадено, M големо е еднакво на F големо пати А. На првиот цртеж е нанесена силата F, една точка момент на А обележена со голема буква и нормалното растојание, односно под прав агол, нормала, тоа е најкратко или нормално растојание обележено со А малечко. Димензиите пак на статичкиот момент изнесуваат ньутон пати метар или килоньутон пати метар. Значи сила пати растојание. Во случај кога силата ротира, односно се врти околу моментната точка во насока на стрелката на часовникот, велиме дека статичкиот момент е позитивен, се облежува со плюс. Тоа е на вториот цртеж дадено, значи кога стрелката е на десно, односно во стрелката на часовникот. Доколку се врти во спротивна насока, спротивно од часовникот, тогаш велиме дека статичкиот момент е негативен, се обележува со минус. Статичкиот момент на некоја точка е еднаков на нула, во случај кога нападната линија на силата поминува низ таа точка, нормално дека нема да има никакво нормално растојание. Тогаш изнесува А нула и множено со силата е нула. Кога во една рамнина действува систем на сили, односот што постои помеѓу статичките моменти на силите и статичкиот момент на нивната резултанта е даден со формулата на Вариньон, односно Јер-Вариньон. Сега ќе видиме. Значи, за силите F1 и F2 подолу на цртежот действуваат на материјална точка А. Со методот на паралелограм ја определуваме резултантот. На еден декартов координатен систем X и Y ја поставуваме точката А и под агол алфа 1 и алфа 2, бидејќи во различни правци се силите, ги нанесуваме соодветно силата F1 и F2 со својот интензитет. Формираме еден паралелограм и ја добиваме резултантата. Статичкиот момент на силите F1 и F2 и нивната резултанта ќе ги определиме во однос на моментната точка Б на растојание L од точката О која лежи на апсисната оска X. Понатаму ги имаме нормалните растојанија А1, А2 и АR соодветно до силите F1, F2 и резултантата R.
MR ќе биде, значи моментот R, резултантата пати AR, нормалното растојание до точката B. Соодветно, M1 ќе биде F1 пати A1, M2 ќе биде F2 пати A2. Тие се статички моменти. Односно, MR е збирот на M1 плюс M2 или за повеќе сили, ако се од 2, MR сума од M по F1, односно Fi, и од 1 до N. Од тука произлегува следното правило или Вариньоновата теорема дека статичкиот момент на резултантата на две или повеќе сили во однос на иста моментна точка, која лежи на рамнината на силите, е еднаков на алгебарскиот збир на моментите на тие сили за иста моментна точка. Тоа рековме дека се нарекува моментно правило или Вариньонова теорема. Таа ќе ја применуваме во решавање на задачите. За систем на сили кои што се во рамнотежа, резултантата е еднаква на 0. Исто и статичкиот момент на таков систем на сили е еднаков на 0. Тој услов на рамнотежа на сили се изразува со сума на моментите, статичките моменти да биде 0. Може да се констатира дека аналитички услов на рамнотежа е телото е во рамнотежа, кога алгебарскиот збир на сите вертикални и хоризонтални компоненти на сили кои действуваат во една рамнина на тоа тело е еднаков на 0 и кога збирот на моментите на сите сили во однос на некоја произволна точка во таа рамнина е еднаков на 0. Односно, со формула сума x еднакво на 0, хоризонталните компоненти, сума y еднакво на 0, вертикалните компоненти и сума m големо еднакво на 0, збирот на моментите на сите сили да биде еднаков на 0 и овие услови, три услови на рамнотежа, ние многу ќе ги применуваме во решавање на непознатите статички големини во задачи за плочи, за греди и така натаму и други конструктивни елементи. За наредниот час имаме прашања за повторување. Како прво прашање, што представува статички момент на сила и напиши ја формулата за статички момент на сила. Второ прашање, која е дефиницијата за моментно правило, односно Вариньоновата теорема? Како трето прашање, напиши ги формулите за моментно, односно правило, односно Вариньонова теорема. И четврто прашање, напиши ги трите основни аналитички услови за рамнотежа кои ние ги применуваме во техничката механика. Се надевам дека работата ќе ви биде пријатна и ви благодарам многу на вниманието. Се гледаме наредниот час.